Почитувани колеги, уште одма сакам да кажам дека како и за се што се однесува и што ќе биде во корист на граѓаните на Република Македонија, во овој случај во корист на тутунопроизводителите, секогаш сум давал и ќе дадам поддршка, така и за овој предлог закон. Но штета, ќе кажам уште еднаш, што во сите овие месеци, кога укажувавме, апелиравме, баравме проблемот со тутунопроизводството да биде внесен тука во Собранието на Република Македонија, да биде разгледуван проблемот на тутунопроизводителите, власта до ден денешен немаше слух за тоа. Од пред почетокот на откупот, неколку месеци пред почетокот на откупот, укажувавме на тоа дека ова ќе биде лош откуп, лоша откупна реколта. Што и се оствари и во секојдневните контакти со тутунопроизводителите, тоа ќе ви го кажат доколку разговарате и со нив, дека оваа година сме сведоци на најлошо организираниот откуп на тутун во последните 20 години. Катастрофален лош откуп и сега власта тука нуди предлог закон со кој ќе се продолжи рокот за откупот на тутун, да може да се заврши откупот на тутун оваа година, да се дооткупат оние количини за кои уште пред 7-8 месеци кажувавме дека ќе има проблем, дека на овој начин како што се тера работата, како што ќе оди откупот, дека ќе останат неоткупени количини на тутун, и тоа се случи. 2 до 2,5 илјади тони на тутун во моментов е неоткупен. За ниската цена, за проблемите на откупот во изминатиот период, само ќе кажам, жалам што сите наши апели, барање тука за да расправаме по тема на откупот на тутунот, досега беа одбивани од вас како власт. Досега цело време се водевме на тоа дека ВМРО-ДПМН само сака да критикува, а вие го браневте тоа дека откупот ќе биде супер, дека откупот ќе течи како што треба. Дури премиерот му ветуваше на состаноците со тутунопроизводителите дека тој на свој начин ќе најдел како, самиот знај како, ќе му помогнал да достигне цената, откупната цена на тутунот до 190 денари. Оваа година, почитувани пратеници, почитувани колеги, откупната цена на тутунот, официјалната е 163-164 денари. Но оваа откупна цена е фингирана, бидејќи грото тутун на оние тутунопроизводители, реални, измачени, намачени, му се откупи тутунот по 100, 110, 120, 130 денари. Можете тоа лесно да го проверите и да ги прашате како му поминал тутунот. Во четврток ќе има протест во Прилеп, пред Плетвар, на излезот од Прилеп за Скопје. Можете да дојдете и да се уверите во проблемите кои ги имаат тутунарите и сите ние да дадеме поддршка, бидејќи овој предлог закон не дава никаква гаранција дека истите проблеми за кои дискутиравме цело време и денеска дискутирам, нема да се повторат во оваа година. Бидејќи проблемот со тутунопроизводството во Република Македонија го создаде власта. И не може сега таа власт и сама и да го реши овој проблем. Цело време укажувавме, односно тутунарите укажуваа и во разговорите со нив ни доставија до знаење дека клучен проблем оваа година е тоа што се смени законот за тутун и што се дозволи увоз на тутун. И затоа оваа година се појави вишок на неоткупен тутун. Навистина се чудам зошто вие како пратеници од власта со месеци го игнорирате моето искажување тука во комисиите, во парламентот, на седници, дека тоа го потврди
во една прилика на една комисија и министерот за земјоделство, дека во Република Македонија имаме појава на фиктивни договори на огромни количини на тутун на луѓе кои немаат врска со производството на тутун. Му ги посочувавме и со име и со презиме. За сметка на тоа, измачените, честни тутунопроизводители денеска молат ние овде да изгласаме предлог закон со кој ќе се продолжи откупот на тутунот, да можат своето производство да го предадат, а ќе го предадат по понижувачко ниски цени, за да можат да ги преранат како така своите семејства и да ги покријат колку толку загубите од оваа реколта. Толку време зборувавме, укажувавме дека има огромни проблеми, укажувавме во изминатиот период што се случува на терен, колку неорганизирано се врши откупот на тутунот оваа година, по колку ниски цени. Укажувавме и подсетувавме дека владата согласно Законот за земјоделство и рурален развој има обврска во случај на пореметување на пазарните односи и разлика во висина на откупната и производната цена директно да интервенира во стабилизирање на пазарот. Впрочем, тоа беше едно и од ветувањата на вашиот премиер. Вашиот премиер од Кавадарци му ветуваше на земјоделците во 2016 година: ваше е само да произведите и од сега нема никогаш да се појави проблем со откупот на земјоделски производи во Република Македонија. Но тогаш вашиот премиер и вие бевте во опозиција и ветувавте се и се што. Да не речам, ги лажевте земјоделците. И сега, кога се појави таков проблем, кога имаме разлика во висина на откупната и производната цена, кога треба да се интервенира, кога тутунот оваа година се откупи како рјга, а не како жолто злато, по 110, по 120, по 130 денари, вие му нудите милостина со тие 5 милиони евра кои треба да се исплатат на тутунопроизводителите за целата откупена количина на тутун. Ако пресметате колку би дошло тоа по килограм, еве ќе ви кажам дека тоа е 10 до 12 денари по килограм откупен тутун. И пресметајте, ако од ланската просечна откупна цена и претходно неколкуте години со ред 210, 220, 230 денари одеше откупната цена на тутунот, сега му се скратуваат на луѓето од евро до 100 денари, од 60 до 100 денари по килограм тутун, и ние сега ќе ги обештетуваме со една милостина од 10 до 12 денари. Ова што годинава се случи со откупот на тутунот е срамота и гревота. И затоа јас жалам што не најдовте сили во овој предлог закон денеска да влезе и забрана за увоз на тутун, но и она што месеци го бараме како претеничка група од ВМРО, ДПМН и коалицијата, зголемување на субвенциите за тутун за 100%, за да се дојде до една пристојна цена од околу 200 денари, што беше и барање на тутунарите, но во еден период тоа и премиерот Зоран Заев му го ветуваше на оние јалови состаноци, му го ветуваше на оние јалови состаноци, на оние состаноци на кои се лажеа тутунопроизводителите и на кои после тие состаноци беа вршени страшни притисоци врз луѓето кои во тој момент ги организираа протестите. Потоа нудевме исто, ќе спомнам уште еднаш, обезбедување на дополнителни финансиски средства потребни за откуп на целата произведена количина тутун, оние што останале без договори, но и оние, како што кажа колегата Талевски, кој доаѓа исто од Прилеп како мене, кои откупни фирми кои не обезбедиле средства и не вршеа откуп оваа година, да се обезбедат средства и тоа да го направи Тутунски комбинат Прилеп. Ако се она што апелиравме, имавте слух да го направите, ако заеднички овде разговаравме, ако заеднички носевме решенија, денеска немаше да имаме ваков проблем. Затоа, почитувани колеги, уште еднаш ќе кажам, јас ќе го поддржам овај ваш предлог закон, бидејќи е во интерес на тутунопроизводителите да му се откупи неоткупената количина, но жалам
што тука во овој предлог закон не смогнавте сили да ги внесите и другите проблеми кои ќе значат суштинско решавање на проблемот на тутунопроизводителите. Самите тутунопроизводители кажуваат дека тоа е увозот на тутун кој еднаш за секогаш треба да се забрани во Република Македонија. Ви благодарам. Ви благодарам.